Ден денес живеем под кирија, без куќа. Ајде да му дадеме шанса на господин Ангелов сега. Вие го користевте цивилното население како штит. Не. Те лабаво да тргнеме, ама очигледно дека сака на дур. Не верувам дека постои човек кој што неговото дете, 7-годишно или 10-годишно дете, ќе го стави пред него за тој да се скрие. Вие ги обвинувате за тежок кукавично дека се криеле за нивните деца. Другарче. И на вас ви е мерак да се сликате заедно. И мене ми е тоа јасно. Да, па тоа се гледа. Значи, ден денес живеем под кирија, без куќа. Ангелов сега. Вие го користевте цивилното население како штит. Не. Значи го видовме циркусот. И да ви кажам една работа. Посебни права на бранители. Сите што разбираат малку од 2001 знаат дека УЧК се покриваше со цивили за да не биде напаѓана од регуларните сили на Република Македонија. Токму тоа треба да го докаже. Па еве го докажано е. Па еве го докажано е. Дали е ова регуларен, ве молам нека сними камерата. Дали е ова регуларен според вас извор за информации за Ден денес живеем под кирија, без куќа. Господин Ангелов сега. Вие го користевте цивилното население како штит. Не.